Τεξτ βο ράζνι μακεδόνσκι διαλέκτι. Κείμενο σε διάφορες μακεδόνικες διαλέκτους. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Овој час е последниот од оваа трета единица часови, но можеби и последниот од овој едукативен обид за изучување на македонскиот јазик. Тука ќе презентираме еден обичен текст, напишан на официјалниот литературен македонски јазик, но и на повеќе македонски дијалекти од разни места каде што живеат Македонци. Како и повеќето јазици во светот, така и македонскиот јазик е богат со дијалекти и дијалектизми, богат на начини за изразување и презентирање на теми и поими. Το μάθημα αυτό είναι το τελευταίο της τρίτης ενότητας μαθημάτων, αλλά ίσως και το τελευταίο αυτής της εκπαιδευτικής προσπάθειας εκμάθησης της μακεδόνικης γλώσσας. Εδώ θα παρουσιάσουμε ένα απλό κείμενο γραμμένο στην επίσημη λογοτεχνική μακεδόνικη γλώσσα, αλλά και σε περισσότερες μακεδόνικες διαλέκτους από διάφορα μέρη όπου ζουν Μακεδόνες. Όπως και οι περισσότερες γλώσσες του κόσμου, έτσι και η μακεδόνικη γλώσσα είναι πλούσια σε διαλέκτους και διαλεκτισμούς, πλούσια σε τρόπους έκφρασης και παρουσίασης θεμάτων και εννοιών. Содржина на часот. Περιεχόμενο μαθήματος. Подолниот текст беше даден на Македонци од разни места со цел да повторно го напишат на нивниот локален македонски дијалект. Прво се презентира текстот на грчки јазик, потоа на официјален македонски јазик и следат резултатите од целиот обид. Το παρακάτω κείμενο δόθηκε σε Μακεδόνες από διάφορα μέρη με σκοπό να το ξαναγράψουν στη τοπική τους μακεδόνικη διάλεκτο. Πρώτα παρουσιάζεται το κείμενο στην ελληνική γλώσσα, έπειτα στην επίσημη μακεδόνικη γλώσσα και ακολουθούν τα αποτελέσματα της όλης προσπάθειας. Μια μέρα σαν όλες τις άλλες. Ξημέρωσε. Ο ήλιος άρχισε να βγαίνει πίσω από το βουνό. Ξύπνησα και πλύθηκα και έπειτα έφαγα λίγο ψωμί με μέλι και βούτυρο και ήπια ένα ποτήρι γάλα. Ντύθηκα για τη δουλειά, πήρα τη τσάπα μου και ξεκίνησα για το χωράφι. Στο δρόμο συνάντησα έναν γείτονα και με κουβέντα φτάσαμε στον κάμπο. Δύσκολη δουλειά, μεγάλος ο κόπος, για λίγα χρήματα. Αργά το απόγευμα γύρισα στο σπίτι, με υποδέχτηκε η γυναίκα μου και μαζί πήγαμε να ταΐσουμε τις κότες και να αρμέξουμε τις αγελάδες. Δύσκολη ζωή, δεν υποφέρεται. Σκέφτομαι να φύγω μετανάστης, στη Γερμανία ή στον Καναδά. Έχω συγγενείς εκεί και θα με βοηθήσουν. Αυτά σκέφτομαι κάθε βράδυ μόλις ξαπλώσω. Αύριο πάλι τα ίδια. Αν δώσει ο Θεός, θα ξυπνήσω και θα κάνω τα ίδια πράγματα. Με ποια δύναμη, όταν η ελπίδα είναι μικρή και πολλές φορές απελπίζεσαι; Όπως όλοι και εμείς, μου λέει η γυναίκα μου. Όπως όλοι και εμείς. Еден ден како сите други. Се раздени. Сонцето почна да излегува зад планината. Се разбудив и се измив и потоа каснав малку леб со мед и путер и се напив една чаша млеко. Се облеков за на работа, си ја зедов мотиката и тргнав за нивата. По патот сретнав еден комшија и со муабет стигнавме на полето. Тешка работа, голема маката, за малку пари. Доцна попладне се вратив дома. Ме пречека жена ми и заедно отидовме да ги нараниме кокошките и да ги измолзиме кравите. Тежок живот, не се трпи. Размислувам да заминам печалбар, во Германија или во Канада. Имам роднини таму и ќе ми помогнат. Тоа размислувам секоја вечер, само што ќе легнам. Утре повторно истото. Ако даде Господ, ќе се разбудам и ќе ги правам истите работи. Со која сила, кога надежта е мала и многу пати се очајуваш? Како сите и ние, ми вели жена ми. Како сите и ние. Идно ден като с'ти друдзи. Саусуна. Сланцето зафати да излегва удзади планинта. Са разбуду и са изму и сетне касна тро леб су мед и мас и са напу една чеша млеко. Са облеку за работта, ја зе мојта мутика и киниса за нивта. Пу пату сретна едно комшија и су муабет стигнаме на полито. Мачна работа, голема макта за малечки пари. Позно пу пладња са врна дома. Ма пречека мојта жена и зајно отидоме да и наранме кокошките и да измлзме кравте. Тешка живота, не са трпе. Са мислям да бегам печалбар у Германија или у Канада. Имам роднини таму и ќе ми поможат. То са умам ката вечер, шом ќе си ја издржам. Утре пак с'што. Ако дај Госпу, ќе се разбудам и ќе и правам с'шти работи. Со која сила, кога надежта е малечка и многу пати се очајваш? Като с'ти и ния, ми веле мојта жена, като с'ти и ния. Село Ракита, Кајларско, χωριό Ράκιτα, Καιλάρσκο, Ολυμπιάδα Εορδέας. Еден ден ко сите други. Сеусуна. Сонцето почна да излегва над планината. Се разбудив и се измив, па сетне јадов малце леб су мед и мас и се напив една чеша млеко. Се облечив за работата, ја зедов мотиката и кинисав за нивата. По патот сретнав еден комшија и со муабет стигнаме во полето. Мачна работа, голема мака за малце пари. Забаено попладне се вратив дома, ме пречека жената ми и заедно ојдовне и ги нараниме кокошките и да измазиме кравите. Тешка живот, не се трпи. Се умам да бегам печалвар во Германија или во Канада. Имам роднини тамо и ќе ми поможат. Така се умам секоја вечер кога ќе си легнам. Утре па истите. Ако дае Госпо, ќе се осунам и ќе правам истите работи. Со каква сила, кога надежта е мала и многу пати се очааш? Како сите и ние, ми вели жената ми. Како сите и ние. Село Долно Клештина, Леринско, χωριό Долно Κλέστινα, Λέρινσκο, Κάτω Κλινές, Φλώρινας. Един ден како с'ти друдзи. Усамна. Сланцето зафати да испаѓа под планинта. Се разбудих, се мих, да нам јадих малце леб су мед и тук и пих и една чеша млеко. Се обличих за работа, а зех мотиката и кинисах за нивата. На патот стритех един комшија и со муабет стигнаме у полето. Мачна работа. Голема мака за малца пари. Позно попладне се врнах дома, ма причика жента ми и отидихне да ги ранме кокошките и да ги молзиме кравите. Мачно живот, не се трае. Се чудам да бегам бигалец у Германија или у Канада. Имам сои там и ќе ми помагат. Су вие са чудам секој вечер кога ќе си лјегнам. Утре пак сешти. Ако даде Господ, ќе са разбудам и ќе и прам па тие работи. Су која сила, кога надеж је маљенда и многу пати са сакалдисваш? Как сати и за нас, ми рече жента. Как сати и ние. Село Тудорци, Мегленско. Χωριό Τούντορτσι, Μέγλενσκο, Θεοδωράκη, Αλμωπίας. Един ден като сута друдзи. Ја го осамна. Слонцето зафати да испаѓа зад ин од планинта. Са разбудих и са измих и на кумта јадех малца леб су мед и мас и пих адна гота, чаша, млеко. Са облечих за работата, а зех купачката и а зех драгата за нивата. На драгата стритех адно комшија, Фатима Лафејна, и пристигнама на полето. Тешка работа, голема мака за малци пари. Позну попладнето са варнах дома. Ма причика жента ми и зајну отидема да и ранама кокошките и да ги мулӡама кравити. Тешко живото, не са траа. Са чудам да бегам печалбар на Германија или на Канада. Имам роднини там, ќе ми поможат. Су вија са чудам ката ноќа кога ќе лежам за спајне. Утра пак истити. Ако дава Господ, ќе са разбудам и ќе и прам истите шејви. Су која сила, кога е надежта мала и многу лута, многу пута са горчиш? Как сута и ние, ми велја жента ми. Как сута и ние. Град Воден, πόλη Βόντεν, Έδεσσα. Иден ден куту сита други. Усамна. Слунциќу зафати да испаѓа назуд од планинта. Са разбудих и са мих, намта јадех малца леб су мед и масло и пих идна чешка млеко. Са приминих за работа, ја зех купачката и кинисах за нивата. На путот стритех иден комшија и сус муабетот уфтасахма на полјто. Мучна работа. Голема мука за малца пари. Дочкана од вечерта са варнах на куќата, ма причика жента и зајну титнихма на и наранме кокошките и да и малӡиме кравити. Мачна живота, не са траја. Са чудум да бегам за работа на Германија или на Канада. Имум роднина тамка, ќе ми помагат. Вија и чудум ката вечер идно ќе си легнум. Утра пак сушто. Ако дада Господ да са разбудум, ќе правум сушто работи. Су шо сила, кога касметот је малечку и многу пута са грешум? Как за сита, така и за нас, ми велја жента. Как за сита и ние. Село Тушилово, Кукушко. Χωριό Τουσίλοβο, Κούκουσκο, Στάθης Κιλκής. Адно ден като сате друдзи. Осамна. Сланцито зафати да испаѓа позад планинта. Си разбудих, си измих, си покаснах леб су мед и мас и си напих и адна чеша мелехо. Си обличех за работа, си ја зех мутиката и кинисах за на нивата. На патот си стритех сус комшијата, од лав на лав стигнаме на полито. Мачна работа. Многу мака за малце паре. Пупладнина, ужина, си варнах дома. Ми причека жента ме и заедно отидахне да и раниме кокошките и да ги малзиме кравите. Мачна живот, не се трпе. Си чудам да бегам на чуже држава, на Германија или Канада. Имам там роднина да ми поможат. Вија и чудам ката вечар пред да легна. Утре пак така. Ако сака Господ, да станам и ќе прам като секој ден работа. Со шо сила и одиш малеско да чекам сате заедно. Как сате, така и ния, ми каже жента ми. Как сате и ния. Село Долно Копаново, Негушко. Хорио Долно Копаново, Негушко. Хариес анаусас. Адин ден като фред денту. Самна. Сланцијату и посла да изљава удзад уд бурунето. Разбудих са и са умих и сетња јадух малко љаб, а с мед и маслу и пијах адна чеша мљако. Преминах са за работа, зах калистир и трнах за нивата. На пати сретнах адин комшија и сас мухабет стигњахма на пулето. Мачна работа. Голјама мака за малку пари. Генцну дувечер варнах на дума, жената ми ми добре дојде и заутну отидехма да нахранема кокошките и да им дзуиме кравате. Мачна живот. Не са трае. Са чудам да избјагам на чужда држава, на Германија или на Канада. Имам роднини, ќе ми помохат. Тез са чудам ката вечер как љаг. Утра пак се штати. Ако даде Господ, шта са разбудим, ќе шта праим се штати работи. А с кутра сила ага удисувам тија малка и многу пат очајувам са. Как фред, та и ния, ми кажува жената ми. Как фред и ния. Село Фраштани, Серско. Хорио Фраштани, Серско. Орини Серон. Еден ден како сите други. Раздени се. Сонцето почна да излава зад планината. Разбуди се и изми се и после апна малку леб со мед и путер и напи се една чаша млеко. Облече се за на работа, зема си ја мотиката и тргна на нивата. По пато сретна еден комшија и со муабет стигнаме на полето. Тешка работа. Маката голема, за малку пари. Касно по ручок врна се дома, пречека ме жена ми и заедно отидеме да ги наранеме кокошките и да ги измуземе кравите. Тежок живот, не се трпе. Размислувам да заминам печалбар, у Германија или у Канада. Имам роднини таму и ќе ми помогнат. Тоа размислувам секоја вечер, само што ќе си легнам. Утре па истото. Ако даде Господ, ќе се разбудам и истите работи ќе ги правам. Со која сила, ко надежда е мала и многу пати очајуваш? Како сите и ние, вика ми жена ми, како сите и ние. Штипско, Република Македонија. Периохи ту Штип, Демократиец Македонијас. Едн дн како свите други. Раздани се. Слнце почна да искача од позади планину. Разбуди се и изми се, а после кусна малце леб и мед сас путер и испи едну чашу млеко. Облече се за на работу, зема си гу матику и појде на куде нијву. По пут сретна еднога комшију и правејќи муабет стигнамо до њиву. Тешка работа, а голема мука, а малко паре. Доцкан попладне се врати дома, пречека ме жена ми и заедно отидемо да ги наранимо кокошке и да ги измуземо краве. Тежак живот и не се трпи. Размислују да отиду печалбар у Германију или Канаду. Имам роднине там и ќе ми помогнев. Тој мислу свак вечер сал што ќе легну. Јутре па исто. Ако даде Господ, ќе се разбуду и па ќе си ги праву истите работе. Сас коју силу кад нада е мала, а и многу пута си очајуеш. Како сви, такој и ми, вика ми жена ми. Како сви, такој и ми. Кумановско, Република Македонија, περιοχή του Κουμάνοβο, Δημοκρατία της Μακεδονίας. Един ден като сички друдзи. Сабаале ме. Сонцето почна да изгрева. Разбудих се, измих се и лапнах малку мед и масло и испих чеша млеко. Облекох се за работа, зех мотиката и фанах каа нивата. По пате срешнах един комшија, задумааме се и така стигнааме полето. Тешка работа, голема мака, за малко пари. Пребрах се, секъсно следобед, жената ме пречека и заедно отидоме да нараниме кокошките, да ги измаземе кравите. Тежок живот, не се трпи. Мисла да бегам каа Ѓерманија или каа Канада. Имам роднини там и тија ќе ми помогнаа. Мисла за тава секоја вечер кад си легна. Утрето па същото. Ако даде Господ, ќе се разбуѓа и ќе направа същите работи. Са каква сила га надеждата е маненка и в многу патеве се очајуваш. Като сички, така и ние, ми кажува жената. Като сички, така и ние. Село Белица, Разлошко, Пиринска Македонија. Χωριό Μπέλιτσα, Ραζλόσκο, Πυρίνσκα Μακεδονία. Μακεδονία του Πυρίν, σήμερα Βουλγαρία.